Од утре Кочани започнува со чествувањето на патрониот празник Светите апостоли Петар и Павле. Веќе утре со почеток во 15 часот ќе се ослужи празнично вечерно богослужение на кое ќе чиноначалствува неговото високопреосвештенство митрополитот Бергалнички Иларион во сослужение со повеќе свештеници. Веќе утре вечер одбележувањето продолжува со духовна академија. Во 19 часот во Центарот за култура Бели Мугри ќе има духовна академија на која ќе настапат Лесновскиот хор, Штипскиот хор и хорот при храмот Света Троица од Радовиш. Веќе во среда од 7 часот ќе започне утринската богослужба, по која ќе започне литија, која ќе помине низ центарот на Кочани. Со место на тргнување од храмот до градскиот парк, каде што се изобразени ликовите на светите апостоли, каде што ќе биде, нели, пресечен и славскиот колач. Ја користиме приликата да ги поканиме сите верници да земат активно учество, нели, и молитвено и на церемониите кои што се подготвени за духовната радост да биде поголема. Во народното верување Кочани ги прифатило светите апостоли за патрони уште во времето кога апостол Павле го ширел христијанството во Македонија. Првиот пишан текст кој ги посочува апостолите за патрони на градот потекнува од 14-тиот век, од времето на владењето на Јован Оливер. Во Кочани празникот масовно се празнува од независноста наваму, а во чест на светителите во градскиот парк е изграден мозаик со нивните ликови.